Сега е време за мојата гостинка, ја најавив веќе доктор Жанина Петрова, докторка која ни доаѓа од Визија, офталмолог, и морам прво да ве честитам 10 годишнина од постоењето на Визија е токму денес, нека е среќен роденденот. Ви благодарам. Сте 10 пати потолку да постоите и да бидете успешни како и досега. Благодарам. Јас сум горда еве што денеска можам да се пофалам со 10 години постоење на Визија. Посебно да потенцирам дека Визија, кога се отвори 2002 година, беше првата офталмолошка ординација, односно центар за очни болести, кој воведе за прв пат во Македонија операции на око на приватно. Да. Голем поздрав и до сите ваши колеги во Визија, се разбира. И најнапред да им посочиме темата на гледачите. Денеска зборуваме за катарактата како проблем на очите и секако сите симптоми, решавање на истата, и ги вклучуваме и гледачите на 3130-137 и 321-1906. Денес доделуваме, односно докторката доделува 2 гратис прегледа во приватната ординација Визија за сите вас што имате проблем, а сите оние кои сакате да поставите некое прашање, не сте сигурни, можеби имате некои симптоми или слично, ве вклучуваме и вас да докторката ви одели време и ви одговори на се што ви интересира. На самиот почеток, што подразбираме под катаракта или некој како што нарекуваат старечко перде? Катарактата е заматување на природната леќа во окото. Јас би молела од режија да се пушти филмот како би ова што го зборувам визуелно било појасно за сите што ми гледаат сега. A cataract is the clouding of the eye's natural lens, a structure which is positioned behind the дел од предниот дел на окото. И се гледа каде што пишува ленс, тоа е уствари природната наша леќа на која се јавува заматување кое се вика катаракта или старачко перде. Значи, причините за појава на вакво заматување може да бидат многу, со тоа што би кажала некој од нив, например, една банална работа, секојдневното изложување на сончевата светлина без да користиме заштита, може со тек на време да доведе до оштетување на метаболичките процеси во природната леќа на окото и постепено заматување на леќата што се вика катаракта. Ова би молела ако може да се стопира, пошто веќе ова тече дел од оперативниот захват на катарактата. Сега прво да објаснеме, значи конкретно за заматувањето на леќата, која оди постепено. Значи тоа заматување не е одеднаш значи појавено и замаглено и одеднаш да биде видлив симптомот на појава на катаракта, него постепено постои промени во видот на пациентот кој понекогаш така се адаптира да долго време остане и појавата на катаракта неприметена, да кога пациентот во еден момент ќе се јави на очен доктор поради некакви проблеми со видот, додека понекогаш се диагностицира и катаракта што веќе стигнала во фаза за оперативен захват. Така да кај секој индивидуално, понекогаш луѓето и самите минимални промени во заматувањето ги приметуваат и се јавуваат на офталмолог, приметуваат дека нешто не е во ред со видот. Значи, едноставно со еден збор да кажеме дека заматувањето на природната леќа во окото значи катаракта. Така, споминавте дека треба да е во некој стадиум па да се дојде до оперативен зафат. Значи ли тоа дека има посебен вид на зрелост на катаракта и момент тогаш е кога треба да биде оперативниот зафат? Секако се разбира, значи, како што рековме, заматувањето на природната леќа има одредени стадиуми, почнува со едно почетно заматување, кое често пати е неприметно, и има одредени фази на зреење, односно заматување на природната леќа. Додека е почетно пердето, се разбира, не се препорачува оперативен захват, затоа што кај секој индивидуално, кај некој може би во тој почетен стадиум пердето, односно заматувањето на леќата се задржи во тек на целиот живот. Има луѓе што тоа исто заматување го носат по 30 години и навикнале да живеат со тоа и едноставно не им смета па не се ни оперираат. За разлика од други, кај кои тоа зрење на пердето е многу брзо, па од појавата до самото стигање до моментот на операција поминуваат некогаш и само неколку месеци. Така, дали имаме можеби гледач на линија, дали некој се вклучи, ги слушна в телефоните дека звонат. Ајде додека да се воспостави линијата, кажете ми дали постои превенција или некој начин да ова се спречи? На самиот почеток споменав дека ете таа банална работа од носење на очила
со заштитен UV филтер. Значи една од главните превентивни мерки секојдневно што секој од нас може да придонесе за своето око да во некоја иднина не се појави катаракта. Пошто причините за појава на катаракта се многу. Значи тоа е една од причините за појава, меѓутоа постојат многу други. Значи не може комплетно да кажеме дека можеме да се заштитиме од појава на катаракта. Посебно карактеристично е пердето или катарактата за повозрасните години, покрај тоа што во денешно време доаѓаат се помлади луѓе. Еве, јас би споменала уште некои од причините за појава на катаракта, па адекватно на тоа и како да се заштитиме од појава на катаракта. Многу болести, општи болести на организамот може да доведат до појава на катаракта. Би споменала, еве, шеќерната болест, метаболички промени во организамот кај луѓе што одат на дијализа и многу други болести што евентуално човек треба да ги држи под некаква контрола за да не доведе до една од компликациите на тие болести, меѓу кои и катарактата. Исто би споменала дека катарактата може да се појави како резултат на повреда. Затоа треба да пазиме во секој случај да се ги чуваме очите. Катарактата може да се појави и уште од самото раѓање. Обично таквите катаракти зависи сега од кој степен на зрелост е таа катаракта, може да тераат цел живот и да бидат во тој стадиум на заматување како што е детето родено, или пак ќе процени докторот да се оперираат во детските години за да не доведе евентуално до слаб вид понатаму. Значи не познава ова заболување возрастна граница. Дефинитивно. Така, имаме гледач на нашите линии. Здраво, кој ни се јавува денеска? Добар ден до првиот гледач. Ве вклучуваме и сте во програма. Ало, добар ден. Добар ден, сега ве слушаме. Добро, кој ни се јавува? На телефона Весна Ѓуровска. Весна Ѓуровска, како сте ми денеска? Па добро еве, има сонце, убаво е времето. Да, ни се стоплува и конечно ќе шетаме малце по не толку натунтани. Да. Кажете ни дали имате можеби вие некој проблем? Вака, јас сакав за да прашам, значи се работи за мајка ми, не е за мене проблемот. Добро. Дали може докторката нешто да појасни во врска со ретинопатија? Значи, има направено витректомија, па после витректомијата дали може би да се јават некакви проблеми, како се оди, мислам кој се е после тоа, нели, не знам, што треба да се превземе и така натаму. Така, докторката ќе одговори, се разбира. Јас би ве прашала дали би сакале вие да изненадите еве својата мајка со преглед? Да. Ете така, одлично, значи во визија ќе кажеме малце подоцна во текот на разговорот каде точно се наоѓа, ќе си оставите податоци и ќе одите, се надевам ќе се најде решение. Ако имате уште нешто? Молам? Тоа е тоа? Да, за витректомијата, значи сакам да прашам, после витректомија, што треба за да се превзема? Дали, например, тоа е гаранција дека нели се ќе биде во ред? Дали можеби повторно треба некој да се прави или некој друг преглед се прави? Значи, после витректомија што следува? Што треба да се прави, како да кажем? Ви благодарам за јавувањето. Ви благодарам и на вас. Да останам на линија, така? Молам, извинете. Не се слушнавме, да, податоци во режија оставате, а одговорот следува токму сега. Значи, вака, ретинопатија како ретинопатија конкретно нема ништо врска со денешнава тема, тоа е сосема друг проблем на окото и би кажала многу потежок од проблемот за кој зборуваме денеска, односно последиците на видот се многу пострашни и покрај оперативниот захват што е направен кај мајката на гледачката витректомија, значи видот не може да биде многу, значи, вратен како што пациентката сигурно се надева и очекува. Едноставно такви се промените во таа болест. Тоа значи уствари оштетување на задниот дел од окото, односно ретината, и може да бидат од различен тип. Предпоставувам дека можеби се работи за оштетување на ретината кај дијабетичар, пошто најчест тип на ретинопатија се кај дијабетичари. Стадиумот до кој дошла мајката на гледачката витректомија укажува на еден понапреден стадиум на ретинопатија и за жал, значи, комплетно да бидат тргнати тие промени што дошле до ова заболување едноставно не е возможно. Меѓутоа, до некаде сигурно е доведена ситуацијата под некаква контрола и овде би препорачала на пациентката да ја држат болеста што довела до појава на ретинопатија колку можат под контрола, затоа што таа ги причинила овие проблеми на ретинопатија
чести контроли кај офталмолог, да се внимава на очниот притисок, во никој случај да не биде наднормала, пошто тоа више е додатна компликација што може додатно да го вгрози видот, и едноставно контроли кај офталмолог и по-конкретно да се следи проблемот. Така, ете еден преглед добиваат во вашата врвна ординација. А сега имаме второ јавување. Добар ден до следниот гледач. Кого имаме на линија? Ало. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме, во програма сте. Ви благодарам. Поздрав до емисијата, пред се телевизија Сонце, прекрасната водителка. Ви благодарам. Браво, сите најдобри пофалби. Ви благодарам, подршка е ова голема. Би сакала да прашам докторката дали може да ме прими еден преглед да направам. Митева Александра. Обавезно го добивате, тој иследува на второто јавување. Вие се јавивте како втора гледачка и имате можност да си отидете во визија и да видите кој е проблемот. Треба да договорам термин да се јавам таму? Да, сега кога ќе завршиме со разговорот, ќе си оставите податоци и ќе ви дадат моите колеги број на визија, број на докторката и ќе се исконтактирате и ќе се закажете и ќе отидете таму. Ви благодарам, продолжите така, прекрасно сте. Фала ви многу, поздрав, следете не со, нели, ќе изненадуваме секојаш со добри содржини и вакви квалитетни гости. Докторке, ајде сега со преку видео убаво да видиме како изгледа таа интервенција на катаракта, да видиме и да доближиме што значи тоа операција на старечко перде, а вие може да ни објасните во детали што тоа значи. Вака популарно меѓу луѓето кружи зборот ласер, значи ласерско третирање на катаракта, па ова што сега ќе го прикажеме е тоа ласерско третирање на катаракта, макар реално е третирање на катаракта со факоемулзификација, односно со ултразвук. Значи, ова е еден рез со кој се возможува да се допре до внатрешниот дел од окото, каде што се наоѓа природната леќа, односно заматувањето и катарактата, кои треба во случајов да бидат отстранети. Значи, ова е начинот на кој се изведува тој чекор за да се полека отстрани тоа заматување што смета на видот, што прави проблеми на видот. Значи, сега ова е сондата од тој апарат со кој уствари се врши кршење на некој начин, односно разбивање на природната леќа, односно заматената природна леќа, за во следниот чекор, што сега гледаме во моментов, ова е сега тоа кршење на парчиња, на тоа заматување што ни го направило на нашата природна леќа. Значи сега овде зависи од степенот на стадиумот на зрелост на пердето. Се разбира кај позрелите катаракти ова кршење е малку поделикатно, па затоа се препорачува да не е презреано пердето. И следниот чекор е собирање на тие раскршени делови од заматената природна леќа. Јас често пати, за да разберат луѓето, опишувам како на некој начин се усисивач, значи се собира сето тоа што е заматено, што еве сега го гледаме моментално, тоа чистење, значи, на тоа заматување од природната леќа, при што треба да се внимава задниот дел од природната леќа, што се вика задна капсула, да остане неоштетен, заради тоа што во следниот такт ќе ни служи како подлога на која ќе биде сместена вештачката леќа, бистра, чиста вештачка леќа, која има одредена диоптриска моќ, за преку која ние можеме после да си го повратиме во комплетно видот и да можеме да гледаме, се разбира. Значи, ова е тој момент кога се имплантира таа вештачка леќа внатре во окото. Значи, како што гледаме, се работи низ многу мало отворче, што изнесува некаде до 2-3 мм, значи многу мало резче за се прави целата ова интервенција, што еве обликот на таа вештачка леќа која се става после внатре во окото, како замена на заматената леќа што веќе го споменав. Гледаме како таа се оптега во окото и на кој начин си влегува, си сраснува во окото и не прави апсолутно никаков проблем. Се стопува со самото око, со ткивото на окото. Значи, имплантирањето на вештачката леќа е
подобавезно. Значи, ако не ја ставиме вештачката леќа внатре во окото, окото не може да гледа како треба. Може би се сеќаваат луѓето порано старите, значи носеле дебели стакла како филџани дебели, значи тоа го носеле такви јаки диоптриски стакла поради тоа што немаат внатре ставено вештачка леќа. За да го избегнеме тој момент, значи мора да се стави вештачка леќа внатре во окото. Начинов на кој ја прикажавме операцијата, како што реков, се прави низ многу мало отворче. Тој е најсовремениот начин на операција на катаракта моментално во целиот свет, што ние го правиме, се разбира, во Визија, и после тоа пациентот може за многу кратко време да се врати на нормалните обврски. Така, дали после интервенцијата има болка, нелагодност? Во главном не. Значи, нема никаква болка. Заздравувањето е брзо. Заздравувањето е брзо, самата анестезија е локална, а оперативниот захват трае 5 до 10 минути. Многу И брзо. сега следува секогаш прашањето што сите кои го имаат овој проблем, прво, кога некој би им предложил оперативен зафат, обавезно го прашуваат, можно ли е лекување без операција? Значи, за жал не е можно, нема во моментов никаква терапија, односно никаков лек кој може да придонесе кога веќе ќе се појави тоа заматување на природната леќа да биде запрено. Единствено зависи од самиот организам. Секој човек е посебна индивидуа и од самиот организам колку брзо тоа заматување ќе се развива. За колку брзо време катарактата ќе дојде до фаза на операција. Кажете ми, дали после интервенцијата и после извесен период од неја е можно да се врати истото заболување? Истото заболување не може да се врати, поради тоа што заматената леќа е комплетно одстранета, ставена е на нејзино место бистра, чиста, вештачка леќа. Меѓутоа, кога споменав дека еден дел од природната леќа оставаме во тек на операција, која се вика задна капсула, која служи уствари како потпора на која стои вештачката леќа, можно е со тек на време, посебно кај помлади луѓе, од самиот контакт, допир со вештачката леќа да направи еден вид на задебелување, кое понатаму може пак до некаде да смета на видот на пациентот. Поради тоа, значи пациентот може да биде подложен на една кратка, не е ни интервенција, него еден ласерски краток третман, со кој се разбива ова заматување. Тоа више не се работи ни во операциона сала, него на самиот стол, каде на прегледот, прегледот и ласерот, се разбива, одма си оди дома, буквално нема тука никаков рез, нема ништо, и втор пат за среќа не се јавува ваков проблем. Да. Докторка, за крај, ајде уште еднаш да им ги кажеме на луѓето кои што имаат можеби проблем или се сомневаат во тоа. Пред се, кој е превентивата? Ајде уште еднаш, што се треба да прават за да се заштитат од ова? Значи, внимавајте на своето здравје. Ако некој има некоја хронична болест, обавезно држате ја болеста под контрола. Многу од тие болести може да донесат појава на перде. Посебно, ова би го споменала кај еден поширок дел од популацијата што има шеќерна болест, посебно инсулин зависен дијабет. Понатаму, внимавајте да не се повредите. Многу повреди, некогаш и беззазлени, може да доведе до појава на катаракта. И едноставно чувајте го окото како нешто највредно. Така е, така. И носете очила. Да, за обавезно сонце. очила за сонце, да. Кога сме кај нив и кај диоптерските, поздрав до оптика Ели, ние имаме одлична оптика со која соработуваме. Поздрав докторка, јас ве очекувам во наредна прилика со нова тема. Се надам помогнавме на многу кои што се соочуваат можеби со симптомите на овој проблем. Визија каде се наоѓа и бројчето може уште еднаш да го кажеме? Визија се наоѓа во Карпош 4. Лесно е за наоѓање. Бројот е 30 920 40, број на кој може да се закажи преглед. И ете, јас би кажала дека 10 години постои Визија и 10 години цените се воопшто не променети од првиот ден кога постои Тоа јас го знам, бидејќи сум и ваш пациент. Да. Затоа ви го честитам уште еднаш 10 годишнината овој роден ден. Благодарам. Да го поминете денеска, да го прославите, па еве во прилог на тоа еден убав спот со музичка номера. Благодарам.